Денеска медицинските работници во Општа болница Струмица протестираа половина час од 11 до 11:30 заради насилствата и притисоците што се прават врз здравствените работници. Тоа е крајно време веќе да се запрашаме дали не е време да се средат состојбите во здравството во смисол на пациент, доктор, оти докторите се помалку сега, уште тие работи што случуваат, веќе луѓето ќе бидат во ситуација да се прашаат дали ќе работат како доктори или некоја друга професија. Оти ние сме толку малку, сега како што сме ние во Струмичка болница, на секое одделение по двајца, тројца доктори, и уште тоа ако се случува, да биде нападнат доктор на работно место и да нема кај да се пожали и никој да го слушне, тоа е веќе крајна инстанца кај што ние можеме да кажеме и да протестираме дека ние сме нападнати на работните места. Затоа денеска излеговме половина час пред болницата да го кажеме нашиот збор, за да бидеме слушнати и од граѓаните, дека не треба да ги напаѓаат докторите за тоа што се грижат за нивното здравје. Јас ги разбирам и граѓаните, некои немаат трпение да го исчекаат докторот, мислам, во неговата работа, и одма сакаат работа. Они ќе идат во ресторант, па ќе чекаат половина сат да бидат услужени, отколку да дојде на доктор и од врата право да му рече: „Докторе, ти мора да ме прегледаш“, и не знам како е тоа однесување на граѓаните без да контактираат со доктори, да го нападнат право.